Вечерва на полноќ истекува рокот за увид во единствениот избирачки список. Во законски утврдениот рок над 7000 гласачи од истокот провериле дали нивните имиња се наоѓаат на списокот за гласање или не. Најголем интерес за увид во списокот покажале Штипјани, каде се регистрирани 1807 гласачи кои извршиле увид. Следува Кочани со 1470 и Делчево со 1126. Во Берово увид во избирачкиот список извршиле 947 гласачи, во Виница 863, а во Пробиштип 800. По увидот 16 лица добиле решение за запишување во избирачкиот список, од кои најмногу во Берово шест, но во ниту една општина не е регистрирано решение за бришење од списокот поради смрт, иселување или друг основ. Дали она што не го пријавиле граѓаните по автоматизам ќе го избришат службите, ќе се знае многу скоро. Досега во многу изборни циклуси неажурираните избирачки списоци биле посочувани како еден од клучните проблеми за сомнежи во веродостојноста на изборите.